Целиот живот го живее без да знае кои му се вистинските родители. Израснат од жената која го посвоила и го чува како свој, во потрага по вистинската љубов и вистинските родители. Јонур и Шейхи Ререс во 39.561 ноќ. Цел живот ми помина, а не знам кои се моите родители, барем да знаев која е мојата мајка. Јонур, сине, што те мачи? Ништо, мамо, веќе сум возрасен маж, а не се ги знам родителите, а и се уште не сум бакнал жена. Ах, Јонур, па јас те чувам и сакам како свој, а жена ќе дојде, па ти си млад, имаш само 46 години, имаш време. Знам, мамо. Ко е ова, мамо? Шейхи Ререс, нашата нова слугинка Јонур, ништо важно. Шейхи Ререс. Ех, кога би можел незе да ја имам, ништо не би ме мачило. Би заборавил на сите проблеми. Види колку е убава. Многу ми се допаѓа, Шейхи Ререс. Би сакал да ја споделам вечната и најчиста љубов со тебе. И ти ми се допаѓаш, Јонур. Би сакал овој цвет на мојата младост, баш ти да го набереш, но јас сум ветен, уште од мала, а моите не ми кажуваат за кого. Утре полнам 18 лети и тогаш ќе ми го кажат кој е мојот тиден маш. Не! Зошто мора да е вака? Хич, немам среќа во љубовта. Сега, барам да дознам која е мојата мајка. Да, ќе пратам ДНК кај доктор Ашколсон и така ќе дознам. Кажа дека сум била ветена за господја Перда. Не знам ни самата како е тоа можно. Ти благодарам, господи! Ти си таа што ја чекам цел живот, а си била тука пред мене. Дојди, мамо! Што е ова, Шейхи Ререс? Шейхи Ререс! Не ми се верува. Ова само мене може да ми се случи. Еве го доктор. Па што може да е положо од ова? Да ги чујам резултатите. Јонур, по анализата што ја направивме и која дури два пати ја проверивме, дознавме дека вие сте си сами себе мајка. Сам своја мајка, Јонур. Ах, мама. Конечно те најдов, мама. Мама. Ha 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 ha